Во рамките на напреварите во втората фудбалска лига Исток во 21-то коло се постигнати главно очекувани резултати. Освен може би изненадувањето што го природи особово на гостувањето во Евгелија. Дербито во Македонска Каменица го доби екипата на Каменица САС, која иако второто полувреме го играше со играч помалку, сепак со голот на Дуков постигнат при крајот на првото полувреме, ја совлада Слога со минимални 1:0. Еве ги комплетните резултати од 21-то коло. Каменица САСА Слога 1:0, Брегалница Победа 3:1, Китго Росоман 2:1, Тиквеш Плачковица 4:1 и Кожув Осогово 0:1.